Dobro večer. Od izbori vo izbori. Od novi nadeži vo novi nadeži ili vo novi razočarovanja. Gledano subjektivno, za kogo kako. Gledano analitički, eto je непопуларен термин за политичарите, особено и генерално за власта. Та вообичаено само бендисано ќе си ја турка својата агенда, посакувајќи ако може без поговори од страна. Науката, аналитиката, слободната мисла, интелектуализмот, па и опозицијата, ако сакате. Згора на тоа е јавноста и медиумите, и особено нивниот јавен суд. Тоа се демократските категории во секоја демократска држава. Тоа се контролорите, коректорите, па понекогаш и насочувачите. И ако сакате, отрезнувачите од опимот, наречен власт. Еве некако на овие линии, овој пресинг вообичаено нема да оспорува, овој пат тоа со Дјунер Исмејл, директор на Центарот за стратегиски истражување и документација. Или со Дјунер Исмејл, опозиционер и на власт и на опозицијата и секако политички аналитичар. Пресинг вечерва ќе спори со некои од неговите ставови за актуелните политички и обштествени случувања. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Ке го направиме жежок да овој вечерашен терен во пресинг. Исмејл, изборите завршија. Вие активно учествувате во кампањата на СДСМ, на опозицијата, на Сдружената опозиција. Со свесни, со задоволство. Разочарани сте вие лично, надежите не ви се остварија, не победи вашата политичка опција? Се не станува збор за тој тип на емотивни категории, се разбира. Нормално е дека од некои резултати сум разочаран, од некои резултати сум задоволен. Но во крајна линија мислам дека разочарувањето треба да го делам. Не е тоа само моје разочарување. На секој мислечки човек во оваа земја, моментот на објавувањето на тие резултати такви какви што се дојдени до нив така како што е дојдено, нели, веројатно за најголем број на слободно мислечките луѓе во оваа земја се разочарување, но... Дојдено е, памтете го, зборот на темата на слободни демократски избори. А, добро. Тоа, значи, вие сакате да ме подсетите на овие честитките во врска со тоа, нели? Ни Македонија доби... Подсетувам на оценките на меѓународната заедница. Па токму на тоа мислам јас. Или не сте ги читале добро, или Груевски не ги читал добро. Важно, ние добивме едно купче од честитки и од тие честитки гледам дека власта е задоволна и луѓето кои што ги третират само како честитки исто така задоволни. Тоа не се честитки. Туку? Туку тоа се нешта кои што во себе содржат многу точни и јасни пораки до Груевски и до сегашната власт. Да, честитаме, водете сметка, честитаме, ако забележавте тие како да се сите пишувани на едно место. Добро, но се излегува на избори, партиите излегуваат, очекуваат власт. Вие власта не ја добивте. От тука прашувам дали сте разочарани. Прво, јас не се борев за власт на изборите. Так. Јас се борев Македонија да биде ослободена од еден режим. Тоа до овој момент не се случи, што не значи дека во блиска иднина нема да се случи. Ова терминот режим не е прегруп, престрок за 20 години македонска каква таква транзицијска макар демократија? Видете да ви кажам, 5 години Груевски ја практикува власта како режим. Знаете, власта треба да се практикува, а не да се демонстрира. А добро, Исмејл, што правевме 20 години? Спомнувте неколку пати Груевски. Ако само преку еден човек, нели вчера преку Црвенковски или не знам кој, ја мериме степенот на демократијата во Република Македонија. Значи, што станува со институциите? Тоа ли е демократија? Прво се разбира, премали се плеките на Груевски да го натовариме со сета вина, но тоа е персонификација на режимот и во таа смисла, ве молам понекојаш третирајте го тоа како поширок поем. Груевски е типичен производ на она што Македонија како демократски процес го изведува, го спроведува или го произведува на крајот на гришта. Ние 2006 година го добивме како продукт на македонска демократија, режимот на Груевски, како резултат се разбира на една предходна социјалдемократска елита во неколку начини на неколку начини водена и тоа е опишано во учебниците. Имавме режим на Црвенковски пред тоа во времето на владењето на СДСМ и на владата на
на Црвенковски? Времињата на Црвенковски... Значи, прашувам за терминот режим. Неколку пати да, исто така го фасирате во пресинг. Да, да, да. Во некои периоди, помеѓу 94-та и 98-та година, владењето на Социјалдемократскиот сојуз заличуваше на режим, особено последните години, 97-98 година, кога, нели, моите и сегашни другари знаеја да зајдат. Меѓу мотивите зашто сте вечера во овој пресинг е токму тоа, бевте силна опозиција на Црвенковски во еден период од тоа владење на СДСМ. Поради тоа што си заминавте од владата, па влеговте во опозиција на власта, во тоа време вие бевте опозиција на Црвенковски? Не, од владата не се заминува така едноставно како што се мисли. Впрочем, мојата историја на односи со Црвенковски е многу долга. Се разбира, јас и денеска со него разговарам, и денеска со него полемизирам и се расправам, односно и тој со мене се расправа, но на крајот на криштата таа е една 21 годишна историја. Јас се разбира и утре, доколку Црвенковски ги држи денешните ставеви, односно она што беше до вчера, негова заложба оваа земја да биде ослободена од режим, како што го практицира Груевски, јас ќе бидам покрај него. Што вели ваши... разлика што мислам за некакви негови постапки во текот на 20 и нешто години. Што вели Исмел вашиот аналитички суд? Еве, изборите завршија, ќе се конституира парламентот, распоредот е познат. Ќе поставам едно општо прашање, што очекува Исмел? Како ќе функционира македонскиот парламент аналогно на тоа што направи владата? Прво да довршам за честитките. Да? Во честитките јасно е кажано што се очекува од Груевски. Значи, честитките беа упатени до него и во тие честитки сосема јасно се содржи тоа што се очекува од Груевски. Се очекува Македонија да влезе во НАТО. Па добро, тој предпоставам знае да ги чита честитките, нели? И редовите и меѓуредовите. Добра прилика да го подсетим, ако воопшто некој гледа, и ако гледам дека се одсутни по студијава, дали сте ви умилено студио или не сте, не знам уште. На крај на криштата тој работа на опозицијата. Прашањето ми беше за распоредот на силите во парламентот. За распоредот на силите. Е, сега тоа е многу интересен распоред на силите. Значи, од едната страна ги имате PS3 плюс 3 пратеници на ВМРО-ДПМН. 56. PS3 плюс 3, всушност, која ќе ја разглобите, внатре таа коалиција е прилично шарена. Тоа се 56 гласа. 56 гласа, но од другата страна ги имате, нели, 42-та гласа на Социјалдемократскиот сојуз и ги имате гласовите на албанските партии. Јас би пошел од позади сега да ги анализирам овие. Знаете, албанските гласачи, кога излегува на избори, излегува во прилично... добар број и констатацијата на подпредседателот, одноставно заменик-председателот на владата Адемије, сосема точно. Албанците се прилично одсутни од оваа земја заради печалбарски економски причини, нели? Но тие што излегува, излегува со една цел. Сите кои што гласаја за различни албански партии, има една цел. Македонија да ја видат во НАТО. И тоа јас се надам дека албанските лидери добро го прочитаа. Второ, сите што излегува албански гласачи, кои што гласаја за албанските партии, излегува со една намера да му стават на крај на заложништвото на Косово заради нерешениот македонски проблем. Косово е заложник на идеите на Груевски за тоа што и како Македонија треба да биде, односно што и како тој треба да ја држи Македонија. Како да влеземе во НАТО, ќе предложиме со тој тип на анализа за функционирањето на парламентот преку бројките и политичкиот систем, ако треба да го продадеме името. Простете на терминот, вака малку популистички. Па да, терминот е точно популистички, просто мене ми е неупотребив. Прашам дали е решливо прашањето? Прашањето многу влади поминаа, многу политики поминаа. Прашањето се разбира станува прво збор за процес. Тој процес е почнат 93-та, па 95-та, има сосема добра траса и до 2006-та година таа траса одеше некако во правец на решение, бидејќи Македонија во меѓувреме стана кандидат, во Македонија во меѓувреме ги заврши сите НАТО реформи, односно реформи кои што подразбира една членка идна на НАТО да ги направи. И сега се разбира, од 2006 година навака, сосема чудно и сосема необјасниво, сосема ирационално, Македонија го заврти листот. Има сведочење на поранешната американска амбасадорка како Груевски го убедувала 2 часа да не го менува името на аеродромот, кој што сега се нарекува онака помпезно Александар де Грейт. Па добро, суверена држава, нели?
Суверената држава треба да се однесува суверено во согласност со незините долгорочни историски интереси. Ова македонските интереси ги уруши до ниво на она што некој што ја донел таа одлука може да биде еден убав ден третиран како веле предавање. Се молчеше, оваа е тема на изборите од сите политички партии. Ова, сега вие што го говорите беше тема години наназад. Значи, тема сега ќе се... една, две, три. Мене ме интересира тема... сега оваа тема околу прашањето проблем со Грција. Што натаму? Еве ја сега, на вратата е. Имено денес, утре, задутре, Груевски како најбројна политичка партија ќе мора да седне и да разговара со потенцијалните коалициони партнери. Па и до сега беа тие партнери, па не разговарае. Или разговарае, не знам, немаше ефект во решавањето на спорот. Она справичка што се нарекува Wikileaks е чудна справичка и таа знае да обелодени некои работи. Знае да обелодени, например, незадоволствата на Али Ахмети од тоа како функционираат понекогаш односите во таа коалиција. Иако Али Ахмети беше исклучително коректен партнер, барем пред македонската јавност, но од справичката Wikileaks разбравме дека и тоа не било баш така. Потоа разбравме од него дека некои луѓе околу Груевски се опасни и нивното толерирање всушност покажува дека и самиот Груевски е опасен. Ако толерирате опасни луѓе, вие сте опасен. Значи, тоа е позицијата на Али Ахмети. Потоа Исмаил излезе дека тие документи не се автентични, не се веродостојни, има официјална дипломатија, Wikileaks не може да стане, се разбира се со дипломатија. Добро, затоа ние не сме официјални, еве ние разговараме за тоа и јас ги користам тие ставови прочитани таму кај што се прочитани, кој што јас ги делам иначе. Може ли еве, да внесете не мора... оптимизам вашата аналитика и во центарот и лично? Да, еве, и, има ли шанса да се надмине проблема за Македонија на вистина да се чекори во овие асоциации? Ако сакате во композиција, например, ВМРО-ДПМНЕ и најбројната политичка партија Калмаци... Тоа мора да се направи во согласно со сите политички партии, вклучително и со СДСМ како најкрупна опозицијска партија. Мора да се појави некаква матица, некакво јадро. Тоа јадро еве да предпоставиме дека ќе го состават ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Но, Али Ахмети има сепак демократски капацитети да објави што точно се договорил со Груевски, ако се договорат. Значи, да нема се ја веќе, ние се договоривме. Не, вие што се договоривте е прашањето. Па, бидејќи прашањето остана отворено, очигледно ништо не се договорило. Али Ахмети има две обврски. Едната обврска е да ја внеси Македонија во НАТО, пред неговите бирачи. Втората обврска е со внесувањето на Македонија во НАТО, да го симне заложништвото на Косово. Косово е заложник на македонските политики. Затоа косовското прашање се не е довршено, затоа се уште околу Косово се плетат разни интереси, разни дотурања имате на бензин и така натаму и така натаму, разни обструкции на неговото признавање. Од Европска унија некои нивни анализи околу проширувањето дојдоа до една дефиниција дека можно е проширувањето по регионален принцип, значи не поединечно секоја држава, поготоа на земјите од Западен Балкан, туку во пакет. Можно ли е ние без решен спор во пакет со другите држави, вклучително и поради проблемот со Косово да влеземе во НАТО, во Европска унија? Да кренат таму без право на консенсус, бидејќи не е тема Македонија. Тоа е, јас не се согласувам, тоа е неформална идеја. Не, спрашувам дали е можно. Е, неформална идеја која што од разни центри по Европската унија, како што знаете и таму постојат држави кои што Косово не го признаваат, и сврнат некакви чудни идеи околу пакети балкански. А сакаат Србија да ја видат во Европска унија? Се разбира дека сакаат и тоа е многу нормално што сакаат да ја видат. Во Србија има политички структури кои што сакаат да ја видат Србија во Европска унија, но има во Србија се уште доволно структури кои што не сакаат да го видат Косово, или сакаат да го видат Косово поделено, или сакаат уопште за Косово и за Македонија да се расправа само како некакви покрајни на Србија. Има и такви радикални погледи. Аде малку да спекулираме. Значи, само да довршам, ако дозволите. Значи, Али Ахмети може да се договори со Груевски, но ќе повели да пред јавноста, пред неговите бирачи, но и пред сите нас, тој е македонски политичар, да објасни што точно се договори. Добро, ако... А ултимативно е, значи, да се договори една работа. Македонија мора уште утре да влезе во НАТО. Кога Македонија ќе влезе во НАТО, ќе се ослабне притисокот врз Косово, тогаш ќе може да се водат поинакви разговори. Ке испадне, зашто и често бе обвинуваат дека повеќе се грижите за Косово отколку за Македонија, може би? Не, јас се грижам за Македонија најмногу, но
се грижам и за соседството на Македонија, бидејќи Македонија не е некаде, не е остров. Македонските соседи се многу важни. Бугарија е многу важна, Србија е многу важна, Косово е многу важно, Албанија е многу важна, Грција е многу... Но, едно да не забораваме, во Македонија живее 25% население од албанско етничко потекло. Тие луѓе, не можете вие да им наредите емотивната врска со нивните браќа, сестри, роднини, пријатели, познаници. Се плашам дека некои јас знам лично со многу ваши постапки и примери поголем македонец од многу македонци и патриот поголем од многу патриоти, но се плашам дека некој сега ќе ве обвини дека за антимакедонизам. Но иначе нема да ми биде прво. Така, знаете, јас се надам дека тој тренд помина. Вие читате повесниците. Времето ни истекува, имаме уште 8-10 минути. Значи, имате јас многу се радувам кога ме напаѓаат околу овие, околу мојот патриотизам, околу моето предавништво, околу моето прокосовско размислување, дури проалбанско размислување, ме напаѓаат точно секогаш исти центри. Тоа е за мене комплимент. Тоа е таков комплимент, ми чини чест просто. Ви отвара и работа во Центарот за анализа и документација? Не, тие се одамна идентификувани во фајловите на Центарот за стратегиски истражувања со се цело документирање. Не ми одговорите или не верувате во тоа за регионално решение за Србија, Косово, Македонија, проблемот со името во еден пакет со Црна Гора? Јас верував во пакет решение кога беше во игра така наречената јадранска група. Сега не верувам, нити сакам да верувам и нити мислам дека Македонија треба да влегува во такви пакет аранжмани, бидејќи тие пакет аранжмани за Македонија се замка. Тие се замка. Во таквите пакет аранжмани ние можеме да бидеме внесени во некакви интерни други аранжмани внатре во тој пакет, притоа мислам на најголемиот во тој пакет Србија, и во таа смисла Македонија би била губитник. Читам и слушам по медиумиве, реков ајде и ние малку да шпекулираме, иако не е тоа стил на пресинг, околу парламентарното мнозинство. Се појавија некои колумнисти, интелектуалци, некои аналитичари, па велат, јас велам, може би гладна кокошка просо сонува, како што вели народот. Прегрупирање уште на нероден парламент, на неконституиран, прегрупирање на силите внатре, надвор од изборните резултати. Можно ли е, например, ДПМН да создаде уште една пратеничка група од дел од опозицијските пратеници и да се создадат два, условно да речам сега, простите на терминот македонски субјекти во парламентот визави ДУИ, еден албански? Може два. Знаете што, македонскиот устав точно вели. Дали вие прави... како опозиционер верувате во една таква фантастика сега која, предпоставам, води во тие кругови и буди надеж? Бидејќи сепак хипотетички разговараме, македонскиот устав вели дека влада прави тој што има 62 пратеника. Како прво. 62 пратеника во моментов, додека ние ова го говориме, нема никој. Нема Груевски, нема Црвенковски, односно Шекеринска, нема Тачи, нема Ахмети, нема Руфи Османи. Тоа се персонификациите на луѓето кои што ги водат политичките групи. Нормално е председателот Иванов, еден убав ден кога Државната изборна комисија ќе заврши својата работа и ќе ја објави финалните резултати, да го повика Груевски да му го довери мандатот. Груевски да повели да прави влада, односно да бара партнери до 62 или над 62. Што ќе се договори со нив, тоа треба да ни го кажат. Ако не ни го кажува Груевски, албанските негови партнери мора да им го кажат прво на гласачите од албанско етничко потекло, потоа и на нас другите, да знаеме што е договорот. Ако е агонија, како оваа до сегашната 3 години, подобро нека не влегуваат. Така е, Борет, но мислам дека не ме разбравте само во овој спекулативниот дел. Дали е можно од опозицијскиот блок, што го предводеше СДСМ од парламентот, да се абсорбираат еден пакет пратеници кои ќе застанат на страната на ДПМН, за да има, како се вели, на македонско мнозинство. Јас прашам за тие шпекулации... Не, се разбира, тие се гладна кокошка сонува просо. Имено, Груевски просто копне да се случи такво нешто. Јас ќе ви додадам на тие шпекулации дека одвоени се дури и фондови во најбогатата владеачка, во иднина може би најбогатата опозициона партија за такви операции. Но тоа се шпекулации и јас не би навлегувал во тоа. Онолку колку што јас успеав да ги видам групациите кои што влегуа во фронтот на Социјалдемократскиот сојуз,
Таму луѓето изгледа сосема цврсто, сосема уверени во тоа што го прават. Вие во минатите знаете, години не влега, тие се откаже од многу нешта во нивните идеолошки платформи. Влегоја, бидејќи сметаа дека оваа земја е на работ и дека оваа земја Исмел, е во опасност. Бевме сведоци на такви прелети, од таму и моето прашање, и од таму се веројатно тие анализи или спекулации како сакате. Јас за тоа би го предупредил тогаш Груевски, бидејќи такви специјалисти за прелетување има точно во неговата коалиција, нема во оваа коалиција. Ова е нова теза. Ќе биде интересно. Не, па таму некој внимателно си погледне сцена. Таму, тој ќе видите дека таму има прочуени пребегувачи. Тие што не гледаат делодни се надевам нема да ми простат ако не ве прашам сега после пресинг, после оваа емисија во кој станке одите? Значи, што се случи со Васил Ѓоргов? На Васил Ѓоргов јас сум иселен на најбрутален начин од страна на судски извршител, односно јавното предпријатие, акционерското друштво, по собственост на македонскиот народ и неговите граѓани. Кирија плаќавте редовно? Три месеци однапред. Секогаш. И тој е стан предмет на судски спор. Јас барав да го купам веќе 12 години, јас околу тој стан спорам, да го купам под услови кои што ги купуваат сите луѓе во оваа земја. Добро, не го продава државата и? Како тоа не го продава? Зошто да не ми го продава? Кој сум? Јас сум граѓанин од втор ред. Имате сознание дека ова во пакет и други корисници на такви државни станови кои јас со така сознание, сакали да купат ги јавноста има сознание. Знаете, јавноста има сознание, например, дека мајката на господинот премиер во заминување или во оставка или идниот има 6 стана. Јас сум знаете, ама тие два случаи се различни на пример. Се дали има 6 или 8 не е битно. Моето прашање е за Ѓурѓе Исмаил и за станот на Васил Ѓоргов. Јас во вселената не поседувам недвижен имот нити блиски членови на моето семејство. Објави еден медиум телевизија национална деновие вчера завчера чинам дека вие имате куќа. Куќа во Барловци, стан на Рузвелтова 4. Гледате, во тој... Ај, за овие, имате ли овие објекти на... Секој медиум се тие, јас бидејќи ги дознав утринава, се разбира, медиумите... Не, дали ги имате овие објекти? Тоа е важно за гледачите. Не, јас тие медиуми прво од хигиенски причини, знаете, не ги следам, но утринава... Јас ви прашам, дали објектите, дали ова во Барловци имате куќата и каде рековте на... Сега јас ќе ви кажам. Значи, во тие медиуми евентуално е точен само датумот на излегување. Нити имам куќа во Барловци. Дите имам стан на улица Рузвелтова, овие денови ќе одам да видам каде е тоа Рузвелтова број 4. А тоа дека член од ваше семејство го користил станот за штаб, за, не знам, кампањи и така како натаму? Да не, како да не, во другарите и пријателите на мојата ќерка се многу добри деца, многу добри млади луѓе, кои што оваа земја гледат како слободна Добро. И перспективна држава. Велите, немате друг стан, така? Зошто ве иселуваат? Со кое образложение не прифатија вашата понуда Трескавична да го купите станот? Трескавична итност има. Јас морав да го слушам разговорот на наредбите кон извршителите од страна на јавното Добро, предпријатие. Добро, вие имавте решение за исловување пред тоа, пред да дојде извршител? Тоа е решение издействувано преку брзата пруга на судството на нереформираното судство. Имавте право на таму правна поука, право на жалба, на што искористени се сите? Едната жалба едниот суд ми е одби, другата жалба од необјаснени причини квачи во основниот суд, не оди на апелациониот суд. Ме разочаравте ова што рековте дека во Бардовци немате куќа или не знам уште еден стан на има, на улица ми предлагате некоја друга локација подобра? Што е сега постапката? Па постапката во моментов бидејќи тоа е сепак компликација еден стан во кој што 16 години живееле луѓе да го демолирате. Ако сакате во 2 сати да го иселите, треба да го демолирате. Беа доволно увиджавни да ми дозволат јас да демонтирам плакари, јас да демонтирам... Очекувате од судот вашата жалба да се разгледа на време додека уште, како велат, врела жешка работата? Јас од македонското судство очекувам следното. Нашите судии да разберат дека ербетот што го носат не е само анатомска категорија. Туку дека е таа прво морална категорија. Исмел, можно ли да понесете некој одговорност со ова ваше изјава сега дека немате куќа во Бардовци, ако се докаже дека тој медиум што тоа го објави имате видете, ова јавно изречен збор, не се плашите од или тоа е јавно допрен глас, јавно допрен глас, нека повели господин Шварговски, може да покрене истрага, се разбира. Знаете, јас не сум од тие што ќе речат камо да имам куќа па ќе платам нешто. Не, не ми треба куќа. Кажете ми, форум, што сега работи форум? Кои тип анализи ги прави за кого? Форум прави неколку типа на анализи. Прво е прави најмногу се занимаваме со процесите на децентрализација.
потоа се занимаваме со процесите на нормализација на оваа земја, кои што, ако не денес, ако не утре, задутри ќе следат. Ние ги правиме тие проекции и на крајот на гришта, во своите индивидуални ангажмани, се обидуваме бајракот на слободата да го држиме високо колку што можеме. А, глумите некаде по некој филм вака бевте ангажирани во серија? Глумев во еден македонски филм, глумев во една турска серија која што за жал не е се уште купена од нашите телевизии, таму играв во 12 епизоди. Да падне цената малку, па ќе ве гледаме веројатно. На гледачите им се препорачувам. Кој вашиот глас ќе го синхронизира? Епа тоа не знам, бидејќи јас таму играм еден англиски амбасадор кој што секако говори на еден искварен турски јазик, ќе морам да најдат некој или ќе морам јас да го глумам. Така. Ви благодарам. Благодарам и на поканата. Пресинг утре во 18:30.